Сметам дека ова е клучното прашање кое што требаше денеска да го чуеме и да се разговара, имајќи ги предвид профилите на луѓе и професионалци кои што седат овде, а тоа е апсолутната контрола на власта, односно на државата кон растението. Сепак ние тука сега цела зборуваме И луѓе кои што не се закана за општеството не смеат да бидат така третирани. Се извинувам, и на луѓето, а не на штетните последици од апсолутната контрола на државата кон ова, во оваа област. Особено тоа што индикативно е зашто е толку и нејасна регулативата. Ако е нејасна, значи таму нешто мириса. Она што е одговорност на професионалците од таа страна да испитаат кој тоа во организиран криминал, нели, е здружено, тоа го организира и го прави, кој тоа меѓу судиите седи таму и тоа го прави и така натаму, а се она што е аспект на оштетување на човекови права, на граѓаниве овдека, на нас сите, како вклучувајќи го и Митко.